Здраво на сите. Денес темата е дигитално претприемништво и се дружиме со Димитар Митревски. Димитар е млад претприемник, или како што тој сака да каже, претприемник од Пелагониско-Преспанскиот регион и основач и управител на Бинтерн, онлайн платформа која ги поврзува студентите и невработените лица со компаниите за практикантство и вработување. Димитар денес ќе ни одговори на 10 кратки прашања. Димитар, што значи да си дигитален претприемник? Дигитален претприемач значи да се користи интернетот и дигиталните алатки за да се изгради сопствен бизнис, но и да се промени светот. Кои се утринските навики на дигиталните претприемници? Јас ќе зборувам за моите утрински навики, а тоа се проверка на мејлот, второ, варење на кафе и уживање во работниот ден. Како дигиталните претприемници работат за иднината на нашето општество? Дигиталните претприемници го менуваат секојдневното работење на луѓето, но и начинот на живот. Дали пазарот на труд е позади дигиталниот и технолошкиот развој? Не би рекол дека е позади, бидејќи пазарот на труд ги креира новите дигитални технологии, но тоа што е позади е самиот образовен систем. Кои се клучните компетенции што ги имаат дигиталните претприемници? Јас би ги одвоил трите способности кои водат кон компетенции или вештини. Тоа се способноста да се пребара и пронајде квалитетна содржина од големиот избор на содржини кои ни се достапни на интернет. Втора способност е брзината со која ги учиме работите. И трета, како способност или вештина, е креативноста. Омилена книга? Будење од Ентони де Мело. Дали и какви лидери ќе бидат генерацијата Z? Успешни светски лидери. Идол? Идол сум самиот јас после 10 години. Успешна жена дигитален претприемник? Теодора Николовска од Вруток и Галексија. Поздрав за младите луѓе? Гордејте се на вашите грешки. Тие се најголем извор на знаење и радувајте се на вашите победи. Димитар, ти благодарам за одвоеното време. Благодарност до Младински сојуз кој го овозможи ова интервју.